vidimo će li se držati. Najmogu farmaceuti vrlo. Da, inako ima i od drugi prirodne nauke, tehnolozi, hemičari, biolozi, biohemičari, ima. Međutim, kako najbrojnik, do najgorema brojka se farmaceuti. Koreja, od Germanije imamo prema. Volvo, sve ove, da, volvo, na evropske zemlje, da, italijanske da kompanije, najveće se zastavljene za farmaceutske. Poprilično mnogo automatizacije. Не само на технологската опрема за производство на фармацевски реформи, туку и за воздухот, за третманот, за водата. И ние пробуваме да ги следиме трендови, значи да не инвестираме во нешто што е за старо. Еве, веќе втор пат поминавме нивни аудит. 5 години сме веќе сертифицирани. Ние можеме да продаваме на пазари на Европска Унија, таму каде што си успееме да влеземе и да најдеме локални партнери. Овие Западен Балкан, што не сме членки на Европска Унија, се уште од членки ме само сертифицираме. Сега ќе стресирам.